Во македонската современа книжевност ретки се авторите кои со своите книги успеваат да го задржат вниманието на поновите генерации, помеѓу кои припаѓам и јас. Во еден од ретките го вбројувам и мојот денешен соговорник, господин Ермис Лафазановски, писател кој досега ги издаде двете збирки раскази Половина Божилак 92-та година и кога во Скопје ги беа измислиле Чадорите 98-та година значилани, а исто така и романот Благородник една година пред тоа 97-та година. Здраво. Ви благодарам на поканата. Долго време се мислев како може да се направи едно телевизиско интервју со македонски писател, а тоа да не биде седење во студио или евентуално во канцеларија. Денес така испадна. Имам подготвено околу 13 прашања за вас, на почеток за вашето потекло, бидејќи знам дека сте родени во Клуж, Романија, и како би се опишале себе си од денешна перспектива? Па, за потеклото, во суштина веројатно ве интересира необичното име и презиме. Можам да кажам дека не е некој како што мислат псевдоним, него тоа е резултат на одредени историски процеси, балкански, можам да ги наречам така, бидејќи татко ми е по потекло од Егејска Македонија, мајка ми е унгарка по националност, јас сум роден во Румунија, а сега живеам во Македонија, сум македонец и така натаму. Значи, во ова името е инаку грчко, кумот ми е грк и во презимето се уште не успеав да навлезам во потеклото, али тоа е веројатно исто така некој резултат, како што реков, на историски некакви процеси што се одвивале овде на Балканот низ историјата. Добро, да зборуваме за делото, нели? Очигледно е дека расказот како литературен израз најмногу ви лежи и со ритмот на раскажувањето што го поседувате, крајниот производ, самиот расказ го доведувате до перфекција. Зошто изборот паднал токму на расказот? Изборот, можам да кажам дека не паднал на расказот, него јас од секојаш сум сакал да пишувам поголеми дела, например романи, и се уште имам таква намера да пишувам романи. Кога почнав да пишувам, почнав да пишувам безброј романи, така да ги наречам. Сите овие на некој начин раскази што ги објави до сега се на некој начин почетоци на романи кои што во даден момент ги прекинував во одреден момент поради низа околности, мислев дека е доволно и така натаму, и произлезе дека тие во суштина може да функционираат и како кратки раскази. Инаку одлуката секако не падна онака, да речеме, намерно, еве сега ќе седнам да пишувам раскази, но тоа исто така е веројатно во суштина една одреден дух на времето, ако можам така да го кажам, бидејќи како што знаеме во последните 50 години расказот е многу актуелен и дека има особено големо влијание на нашите простори. Од разговорот претходно што го направивме, расказите, првите раскази потекнуваат некаде од 80-тите години. А сето тоа излезе прв пат 92-та година во Половина Божилак, првата збирка на раскази, која е символиката на виножитото во вашиот прв расказ, ако може така да го наречеме. Половина Божилак. Да, може. Точно дека почнав многу рано да пишувам и во 80-тите години, скоро 10 години ги составував тие раскази, ги пишував затоа што едноставно чувствав потреба некако да се изразам, да пренесам некаква порака. Јас и ден денес мислам дека писателот пренесува пораки преку неговите дела, не само естетски, туку и од секаков вид, во зависност од тоа како читателот тоа ќе го протолкува. Инаку, фактот што излезе 92-та, првата книга, тоа се должи едноставно на тоа што така чувствував потреба, мислам, и произлезе веројатно од бавното пишување. Што се однесува до Половина Божилак, насловот на првата книга, тоа е наслов на еден мој расказ, кој што во суштина јас не би влегол сега во толкувањето на самиот расказ, значи не можам да кажам ни каква е символиката на тој расказ, можам само да кажам дека бев импресиониран едноставно еднаш кога видов на вистина
еден природен феномен, Божила, кој што, например, завршува во облак половината и така се имаше впечаток дека дека навистина само половина постои, а по тој Божилак таму некаде далеко имаше некое селце во пеисажот и така, и помислив веројатно колку се срекни луѓето кои што живеат по тој Божилак. И така почнав да го пишам тој расказ, иако велам дека тој расказ е главно алегориски и подложи на најразлични толкувања. Јас сега не би сакал да го дадам толкувањето на тој расказ затоа што тоа е главно останува во доменот на читателот, кој како сака тоа да си го... Тоа е во суштина и функцијата на алегоријата. Доколку успеав преку таа алегорија да ја пренесам пораката до читателот, таа која што јас ја сакав, сметам дека е успешен. Добро, вие работите во Институтот за фолклор Марко Цепинков и тие, ако може така да се наречат, фолклорни елементи кои имаат длабоки корени во македонецот, ги земате како основа во сите ваши приказни, но сите тоа исфилувано со голема доза на хумор и иронија, што дава додатен квалитет на расказот, ако се сложувате со ова. Секако јас сум, освен тоа што сум професионално врзан за македонскиот фолклор, особено за народните приказни, чувствувам неверојатно голема фасцинација од народните приказни македонски, кои што покажуваат најразлични особини, интернационални, локални, регионални и така натаму. Меѓутоа, чувствувам фасцинација бидејќи директно сум соочен и со народните раскажувачи, односно со луѓето кои што ги раскажуваат тие раскази кои што јас подоцна ги снимам па ги обработувам. И од секогаш сум се прашувал која е таа моќ кој тие раскажувачи македонци ја имале низ историјата, да анимират околу себе толкав број на луѓе, да ги слушаат со внимание и понатаму да ги пренесуваат тие раскази. Што се однесува до намерното имплементирање на, да речеме, фолклорни приказни во моите раскази, не можам да кажам дека тоа сум го направил намерно, дури и повеќе јас избегнувам на некој начин фолклоризација на прозата, затоа што сметам дека тоа е доволно кажано во самиот фолклор, нема потреба авторот сега тоа да го обработува и понатаму. А тоа што во расказите се забележува одредени импликации фолклорни, особено од народните приказни, тоа произлегува во процесот на пишување од самиот себе, така да не можам да кажам со сигурност дека јас се угледувам на одреден тип на народни приказни во врска со моите раскази. Да, 96-та година имате издадено една книга теорија наречена Традиција, нарација и литература. Кажете ми нешто повеќе за тоа. Да, тоа е во главном мојата, значи, преокупација, исто така како што реков, и фасцинација од народните приказни, и тоа е професионалната моја работа со која се занимавам. Тоа во суштина представува една книга која го обработува влијанието на народните македонски народни приказни врз современата македонска прозна литература. Значи, како што гледате, се задржувам експлицитно на прозата. Во ова книга имам откриено навистина многу интересни податоци, како на микроструктурен, така и на макроструктурен план. И убеден сум, барем како што кажува македонската современа книжевност, дека безмалку и не постои македонски писател кој што имплицитно во себе и во своите дела не содржи пораки од давнината, односно баш тие пораки кои што се пренесувани преку нашето усно народно творештво. И таа книга во главном ги открива во делата на некои современи писатели, се разбира, не ги опфаќам сите тие најзначајните од почетокот на 50-тите до кај 80-тите години, ако не се лажам, и се открива дека неверојатна голема приврзаност на современиот македонски роман и на современата македонска проза со нашето културно наследство, особено со, барем тие работи јас кои што ги работев, со народните приказни. Добро, освен тоа работите и како преведувач од романски и унгарски јазик, и нешто повеќе за преведувањето како специфичност и одредница на скоро секој писател.
Точно дека преведувам, не можам да кажам за себе дека сум преведувач професионален, преведувам некои работи кои што мене лично ме интересираат и кои што потоа успеам некако да ги објавам па да најдат пат до читателот кој што ги интересира главно што се случува ново од областа на книжевноста во нашето соседство, да речеме во балканските земји, конкретно во Румунија, Унгарија, као што спомнавме на почеток, таму ги проведов првите 10 години од мојот живот и на некој начин сакав нека јас добив одреден импулс од таа култура и ја чувствувам доста блиска. Добро, а сега ме интересира да ми ги опишете своите работни или пишувачки навики, ако може така да се каже, односно како тече процесот на создавање на такви мали креатури што се вообликуваат во расказ или роман. Самиот процес на писателот. Процесот на пишување е изненадувачки, дури и шокантен, да речеме, па понекогаш и несвесен. Мислам, не можам со сигурност да опишам еден процес на пишување. Значи, не можам да се ставам себе си во еден, да речеме, дискурзивен шаблон или во некои, да речеме, рамки, како што обично се кажува и обично писателите ги прашуваат такви работи, како процесот на пишување ви тече, па обично писателите велат, па јас пишувам обично кога ќе добиам инспирација, или почнувам да пишувам, па инспирацијата доаѓа, или пишувам навечер, или пишувам сабајле, или како така. Мислам дека јас сум професионално, значи, врзан за пишувањето и мене ми се чини дека пишувам нон-стоп, дека едноставно нема ни почеток, ни крај, дека буквално целиот живот ми пишувам. Пишувањето како живот на одредница. Добро. Се вели дека во историјата на книжевноста главна преокупација и инспирација на писателите била или се уште е смртта. Во Благородник, во еден диалог, вашиот роман, во еден диалог помеѓу ликовите Јајцето и Курандо, првиот на вториот му вели дека полошо од смртта е само умирањето. Каков однос во своите пишувани дела имате вие кон смртта, како мистерија или двигател на многу работи? Па, знаете како, во суштина немам некаков подлабок однос кон овој феномен. Јас сум повеќе, да кажам, и во животот оптимист. Јас во секој случај апелирам кај себе, особено и видов дека во текот на мојата работа повеќе сум оптимистички ориентиран и дека сум за една таква, да ја наречам, оптимистичка филозофија на животот. Без разлика што на секој чекор сме соочени со проблемот на смртта. Овој дел вие што го спомнавте едноставно прави разлика меѓу смрт и умирање. Умирање е еден процес кој што трае подолго, смртта која што веднаш настапува, меѓутоа сето тоа во самиот роман на одреден начин добива сосема поинаква конотација, бидејќи одредени работи се пародирани, иронизирани и во таа смисла и самата смрт. Добро, во сите ваши раскази, барем јас така ги доживав, се провлекува некое чувство на клаустрофобичност кај самите ликови кои се прилагодиле на сопствениот свет, не барајќи нешто повеќе, но со честни исклучоци, нели? Класичен пример би бил исто така Јајцето од романот Благородник, кој во својата хуманитарна барака, каде што живее во сопствената соба, гради нови прегради и ѕидови. Дали ова чувство на клаустрофобичност може да се нарече или да се дефинира како чувство на луѓето што живеат на овие балкански простори? Чувството на клаустрофобичност убеден сум дека предоминира на овие балкански простори. Што се однесува конкретно до овој дел од романот, верувајте дека тоа чувство го имав дури отпосле кога го завршив целото дело и кога повторно го прочитав, видов фактички дека се работи за една клаустрофобична ситуација, од која што буквално нема никаков излез, јунакот постојано се задзидува, он сака да гради нешто во животот, наместо да гради како што се гради со да речем материјалите на надвор.
Он ги користи тие материјали за градење во сопствената соба, така да ги стеснува ѕидовите се до оној момент кога веќе буквално не може ни да дише. Ово само бидејќи произлезе од мене, јас немав намера да речеме да опишувам клаустрофобичност на овие простори кои што велите вие, произлезе од мене самиот таа клаустрофобичност и веројатно представува некаков импулс, можеби и барометар кој што во процесот на пишувањето како архетип можеби и произлегло од мене, тоа можам да кажам се. Добро, во вашите раскази и во романот опишувате ликови со навики и карактеристики што представуваат мала енциклопедија за овие простори и опфаќаат повеќе од еден век на живење, да речем уште од турско, па преку кралството Југославија, па преку комунистичка Југославија, па се до денешен ден, како Ермислав Азановски го издржува товарот на крстопотот сегашност, минато, иднина. Го издржам на тој начин што пародирам на таа основа. Во секој случај неверојатно богата историја имаат овие простори и сето тоа фасцинира на вистина какви све движења, какви све опции постоеле, па и војни и така натака на овие простори. Историјата е исто така еден момент кој што мора да се признае не преокупира во последното време, тоа е поврзано исто така со идентитетот на народите на овие простори, меѓутоа сето тоа кај мене е од една, да речеме, иронична перспектива гледано и на некој начин можам да кажам дека представува еден вид антиисторија, бидејќи историчноста често пати, како што знаеме, ја создаваат историјата, ја создаваат луѓето кои што моментално раководат со стварите. Вистинската историја лежи секогаш во обичниот народ, он ја носи, он ја пренесува од генерации во генерации. Во овој случај представува на вистина еден обид за правење на една антиисторичност. А што велите за самата историја, еден писател вели дека таа е фалсификувана? Па јас веќе реков дека добро, во секој случај не мислам дека е фалсификувана. Човекот секогаш треба да има нешто опипливо, особено во врска со идентитетот свој, некакви историјата, некакви бројки, некакви факти врз кои што ќе може да се базира и на кои што ќе може да ја гради сопствената иднина. А ова што велите дека е фалсификат, тоа веројатно се однесува точно на таа историја која што луѓето кои што се на власт веројатно ја создаваат за сопствени потреби. Добро, сега нешто за односот на авторот и читателот, односно писателот и читателот, каков треба да биде тој? Па односот на читателот и на писателот произлегуваат, мислам, од самото дело. Никогаш не може, мислам, писателот да доминира со целата читачка публика. Може он да пишува за одреден круг на луѓе, па да промаши, па тоа сосема да го читат сосема некој друг круг на луѓе. Исто така многу зависи од читателот и од неговата образованост. Значи, читателот кога ќе влезе во некоја книжарница одбира тоа што нему највеќе му одговара, така да зависи многу од тоа писателот на кој круг на луѓе сака да се обрати. Значи, дали на еден многу тесен круг елитистички, да речеме, културен, или па сака да се обрати на широките народни маси. Во зависност од тоа, така ќе го конструира сопствениот јазик на изразување. Добро, при крајот за она стереотипно прашање за книжевните влијанија, нели, што читате во последниве денови, да речеме? Па во последните денови кај во цел живот читам се што можам да и што мислам дека е моментално актуелно, иако актуелноста никогаш не мора да значи дека има одредена вредност. Така да често пати особено за делата кои што ги пишам во последното време, наоѓам своје некако, да речеме, свој извор на инспирација во некои автори кои што се, да речеме, многу постари со неколку векови наназад, особено во француски, некои како што се Волтер, Рабле и така натаму. Додека од современите писатели можам да кажам дека се обидувам на некој начин да функционирам
да функционирам заедно со писателите од Македонија и особено со помладата генерација и да изградам на некој начин еден став кон животот кој што на некој начин ќе ме доближи до македонските, да речеме, писатели, а во исто време да биде тоа колку што може по универзално и да произлезе од овие наши простори. Добро, за крајот планови за иднина, нели? Планови има и лјадници за иднина, а како ќе се развиват работите, мислам како ќе може да тече остварувањето на тие планови ќе се види според тоа што ќе може све да се објави. Добро, фала многу што Ви благодарам и на вас што ме поканивте.